Денеска сме тука да го прославиме светскиот ден на ромите, кој што е токму денеска на 8 април, заедно со Roma Veritas, фондацијата Идеја Југоисточна Европа и помош од фондацијата Отворено општество Македонија и медиумскиот покровител Радио МОВ, денеска ќе дебатираме на една тема која што е поврзана со неформалното и формалното образование на младите во Македонија. Значи нема да биде само за младите роми во Македонија, туку ќе биде општо за младите, меѓутоа ние сакаме да го одбележиме овој ден со оваа дебата, меѓутоа покри дебатата денеска на самиот почеток ќе гледаме еден филм кој што е поврзан со работата на Roma Veritas и незиното учество во создавањето на една група на млади луѓе кои што од ромската популација кои што треба понатаму да го носат она што треба да значи промена во мислењето не само кај ромската популација туку и кај целото население во Македонија. Значи темата на која што ќе се дебатира точно е неформалното образование повреднувано на пазарот на труд од формалното образование. А филмот кој што ќе го погледнеме за некоја минута е со наслов Roma Veritas, лабораторија на успех. Пред да преминеме кон проекција на самиот филм, би сакал да кажам неколку збора за самиот дел. Значи 8 април е ден кога се слави ромската култура, традиција и историја. Меѓутоа, покрај славењето на културата, традицијата и историја на ромите, овој ден треба да го привлечи внимањето кон дискриминацијата која што се случува на глобално ниво кон оваа заедница и да покаже дека треба човековите права секаде да се почитуваат без разлика на националната, етничката, верската припадност и така натаму. Значи, Светскиот ден на ромите официјално е прогласен во 1990 година во Серок во Полска на 4-тиот светски ромски конгрес на Интернационалната ромска унија, а тоа е избран овој ден во чест на првиот интернационален или светски собир на ромите кој се одржал од 7 до 12 април 1971 година во Лондон. Новој собир во Лондон, значи во 71-та година, кој бил доста успешен покрај формирањето на Интернационалната ромска унија, усвоено и ромското знаме, како и химната на ромите. Од прилика тоа е за ромскиот ден, светскиот ден на ромите, кој што денеска ние ќе пробаме да го одбележиме со три дела. Првиот дел ќе биде проекцијата на филмот и потоа вториот дел дебатата и прашањата и дискусијата од публика. И вечер ќе има проекција од 7:30 часот на филмот Ромите во НОП, кој што ќе даде една перспектива на учеството на ромската популација во народно-ослободителната борба на Македонија. Ви благодарам за овој прв дел за вниманието. Сега ќе одиме со проекција на филмот Roma Veritas, лабораторија на успехот. Сега би ви поканил денешните дебатери, односно оние кои што ќе дебатираат на темата неформалното образование повреднувано на пазарот на труд од формалното образование. Значи, покрај 20 студенти од Roma Veritas, Елвис и Фикри. Фикри, ја, добро. Се извинувам. Нагалено јас. Во тимовите на кои што ќе дебатираат, ќе ги имаме и Байран Севрджан, кој што е добро познат актер и регионално, и интернационално, со неговите улоги во неколку филмови, меѓу кои Црна мачка, Бел мачор, Ногу се, на Емир Костурица, и Рамуш Муарем, попознат како Цирко, кој е новинар и стендап комичар, така?
Значи, Елвис и Северджан ќе бранат страната на, на неформалното образование, односно ќе дадат аргументи зашто неформалното образование е повреднувано на пазарот на труд од формалното, додека Рамуш и Фикрија ќе го бранат формалното образование и ќе ги дадат своите размислувања, зашто без формално образование еден млад човек во Република Македонија, без разлика дали е ром или од друга национална припадност, не може да, да биде конкурентен на пазарот на труд. Секој ќе има по 5 минути говор, после тоа ќе следи дискусија и прашања од страна на, на, на публиката. Значи, можете да дадете свој коментар, свое размислување или па да поставите прашање до секој од, од панелистите или, или дебатерите кои, во, во однос на некој нивно размислување или даден аргумент. Од страната на неформалното образование, прв дебатата ќе започне Елвис и ќе ни ги даде неговите аргументи зашто неформалното образование е подобро во однос на формалното образование. Елвис, спремен си? Да. Може да почнам така? Уау. Може. Па дај прво да, да дефинираме што е формално, што е неформално. Сака почнем, да почнеме така прво. Според нашето гледиште, значи наша маса, да кажем, јас и колегата мој, формално образование представува, значи, сето знање, тоест и што се стекнува за време, значи, на средно образование, високото образование, факултет, исто така да не забораваме и, и основното образование, значи, сите тие формални установи кои што се со законот, значи, за гарантирање, тоест сертифициране, да кажеме, кои ти го дава тоа знање. А неформално образование, сето тоа што се стекнува знање и вештини и, по, и сето такви работи и така натаму да кажеме, што се стекнува, тоест и се дознава во, во неформални установи, тоест невладени центри, тоест тренинг центри и така натаму. И сега зашто ние веруваме дека е повреднувано на пазарот на труд неформалното образование наспроти на формалното образование, тоест и младите се по-конкурентни со самото стекнување на тоа знаење од неформалното образование. Би сакал тука тоа е да, да насочам на неколку така кажеме поенти или аргументи, тоа се вештините и самоинициативата и флексибилноста на само на неформалното образование. И сега би сакал да, да ги дообјаснам тие три точки да кажеме. Вештините, вештините како се според нас битен дел со самото тик тоа кога ќе се кога ќе видиш некој оглас на на интернет или било каде. Битни се, т.е. ти се приоритизират, каде што ти викаат, значи, треба да совладаш неколку јазици, најмалку да знаеш, да имаш, значи, да имаш комуникацијски вештини, презентацијски вештини и така натаму, кои те како не се стекнуват за време на средно образование и факултет. Да, некои установи ќе ти дават некои знаења, бекграунд знаења, да кажем, ама тоа не е доволно кое што ти можеш да го стекнеш и да го добиеш за време на неформално образование, каде што ти ќе знаеш како да пишуваш, т.е. и ги нудат и таквите организации како што си во Рома Версас, значи како да напишуваш CV, да пишуваш мотивационно писмо кое ти не можеш да го научиш во некои други места, за жал да кажеме, ама затоа пак се тука тие неформални установи. Исто така и други места, т.е. и други бенефиции и како што се, значи, за вештините, како што се, например, да научиш нешто, т.е. критичко мислење, значи тоа е дебатирање, како да станеш добар дебатер, да кажеме, како да бидеш ти добар оратор или да бидеш добар презентер и те како е дел кој е што е битен за некој млад студент, како да се снајде во општеството и тест и да ги стекне тие вештини кои ќе бидат и те како во бенефиците на еден на неговата заедница, т.е. во долгорочно, да кажеме, и во на општеството. Сада сакам да приминам и на самата иницијатива, т.е. на студентот кон неформалното образование, каде што со самото тоа што ти ќе бидеш член во некоја организација или волонтер во некоја невладина организација, да кажем, или делно некој проект, и те како ти покажаш тука дека имаш, значи, желба, т.е. да бидеш таму, т.е. иницијатива, т.е. волја да, да станеш, да го правиш тоа што, што се дешава во тоја неформално останува, со тоа што ти ќе
продолжуваш да го работиш, тоест тука наспроти на, на формалното останало, каде што ти, например, на факултет, каде што ќе ти кажат, ти треба да го завршиш тоа, не знам, тој семин, тој таа семинарска работа или, или таа презентација, ти треба да си спремен за една недела или за две недели, каде што ти тука си, значи, фактички формално под притисок, да кажем. И, и те како нема да биде тоа, крајните производи, т.е. продукти, нема да излагат како што треба, т.е. ки излагат, ама тоа под стрес и тоа нема, значи, тоа покажа дека ти не си сакал тоа да го направиш, т.е. желбата не беше ако знаеш тоа, ама се ја завршил како што, што не треба, можда и се ја завршил, можда 5 до 12. Тука е наспроти на неформалното образование, тоа покажа дека ти сакаш тоа да го направиш и спреме се да го направиш и можда и по-убаво ќе биде продуктот на крај. И да премине на флексибилноста. Флексибилноста што подразбираме ние тука под таа флексибилност е тоа што... Уште една минута имаш само. Ау, добро. Под флексибилноста подразбиравме ние, тоа е дека не секад мора да е тоа нечи во некоја затворена просторија. Значи, не секад тоа значи дека треба да е значи, само теоријата, тоа е дека се флексибилни самите значи, начините за учење, некако што се, например, во формалните установи, каде што таа теорија е... Тај не може да се смени, мислам, и не може тука се додаде, тоест и креативноста тука ти е, самата креација тука ти е, тоест и јаснемува. И затоа ние гледавме, мислам, тоа, затоа ние веруваме дека е неформалното образование и така како представува поголемо, значи, збогатување на самата млада личност за пазарот на труд, со самите стекнети тие сертификати и признања кои што се плюс за ренговото CV на пазарот на труд. Покрај дипломата што ќе стекне и на факултет. Толку. Добро, ти благодарам, Елвис, за, за твоето излагање во однос на неформалното образование, спрема формалното образование. Твојата страна беше дека неформалното образование е по-добро отколку формалното образование или му дава одредени вештини и практики на, на самиот студент да потоа ги примени кога треба да... да се бори за одредена работа или да добие одредена работа. Нашиот следен говорник ќе биде Фикрија, која што ќе ни каже повеќе зошто формулното образование е токму тоа кое што им е непотребно на најпотребно на младите во однос на неформулното образование, зошто е попитно отколку неформулното образование за младите луѓе во Македонија да си го најдат своето место во на пазарот на трудот и да почнат да заработуваат. Фала. 5 минути исто. Најпрво сакам да го честитам 8 април, нашиот празник, светскиот ден на ромите, па да преидам на главното. Значи, нашиот тим верува дека формалното образование го прави младиот човек по-конкурентен на пазарот на трудот. Тргнувајќи прво од дефиницијата за формално образование, кој што представува знаење, кој што се стекнува од по пат на образовен процес, во од почнувајќи од основното па се до високото образование, за кое што на крај како доказ за знаењето, кое што го дознаваме, односно за тоа што сме квалификувани, имаме диплома, кое што е еден од најбитните фактори и еден од првите критериуми кои што работодавците го бараат при вработување. Од друга страна, неформалното образование пак може би ни ги нуди тие вештини кои што најчесто се добива од страна на некои невладени организации или пак некои тренинг центри. Меѓутоа, за тоа знаење што ние ќе го добиеме, добиваме само диплома која што или пак сертификат која што ни одалеку не може да се спореди со универзитетската диплома. Друга предност, значи, на формалното образование се тие академски контакти со професори, академици, па дури и со студенти и студенти кои што биле, например, на тој факултет и кои што сега имаат свои фирми или пак се во некоја одредена државна институција или пак водат свој собствен бизнис. Тоа може и такако да ни помогне, поради тоа што контактите не се стварат само преку неформално образование, туку и преку формално образование. Исто така, при аплицирање, значи, за некоја работа, професорот може да ти биде и како препорака, ако си добар студент и ако си квалитетен, ако си квалификуван, за полесно да го добиеш тоа работно место, односно да ги истакне твоите квалитети и
со самата диплома и со некој збор кој што ќе го кажа за тебе. Сега, за разлика од минатото, денеска образовниот систем е на поинакво ниво, нели со развојот на технологијата и на новите предмети, новите начини на изучување, во склоп на новите програми се изведуваат одредени истражувања, се работи во групи, се зајакнува тимскиот дух на младиот човек и се работи практично на одредена теоретска позадина или теоретско знаење заедно со професорите. И како што знаеме, практичната настава е дел од формалното образование, односно секој студент кој што има желба може да посети одредена институција која што тој самиот ја бира, значи по своја желба, најмалку еден месец, а доколку сака и повеќе, да изведува практична настава, каде што пак тие контакти може да ги воспостави. И на крај, да заокружам дека понекогаш за да отидеме некаде на семинар или пак да посетуваме одредена работилница, како услов ни го наведуваат тоа да сме средношколец, да сме студент или пак да имаме високо образование. Што значи дека, од друга страна, формалното, јас не го спорувам неформалното образование, меѓутоа, со тек на време, а и сега како што јас можам да приметам поради тоа што јас сум студент, во рамките на програмите и на материјата која што се изучува, тие вештини можат да се стекнат и во формалното образование. И како заклучок можам да дадам дека сепак за да посетуваш некое неформално образование и да бидеш дел од тоа неформално образование, услов кај повеќето конкурси кои што излегуваат е да имаш соодветно формално образование. Ти благодарам, Фикрија, на твоите аргументи и одговори кон Елвис за зошто формалното образование е подобро од неформалното или барем во случајов е повеќе конкурентно или повреднувано и повеќе битно. Сега би го поканил Севрджан да ги каже своите аргументи и аргументите на неговиот тим во однос на тоа што Фикрија го кажа, односно предностите на формалното образование кои што беа изнесени од страна на тимот Рамуши и Фикрија. Повели Севрджан. Фала. Добар ден на сите и честит празник. Неформално образование, стекнување на вештини, запознавање нови луѓе, самоинициатива, сертификати, мобилност, доживотно учење. И на се ова би додал само една работа. Мислам, тоа е моје мислење. Ако Господ златен ти даде нешто, дадено ти е. И не може друг да ти го даде, освен Господ. Ама Господ вели, немој да спиеш и да бараш или седи на компјутер и Боже дај ми. Не. Он вели, оди, барај, истражувај, прашувај и ќе добиеш. Дечки ве запнале за диплома. Во ред, образованието е средство за појасна и побрза комуникација помеѓу нас самите. Дипломата е ништо друго освен средство за постигнување на одредени цели. Како јас, например, си имам авионска карта и сакам таја цел да ја постигнам, не сум ја постигнал, не? Меѓутоа, ајде, за диплома. Да речеме во една фабрика, ова е жива вестина и конкретен пример, значи, личен пример, дошол газда, ја откупил фабриката и ги собрал сите тие таму што беа со дипломи, значи со дипломи. Ама не знаел дека имал таму еден дечко, да го наречеме последниот мохиканец. Нивните дипломи, пред да дојде газдата, нели, има ова, а позади дипломата пиш нема ништо. Ама имаше со тоа невидливо мастило, кога се примија во таа фабрика, пред да дојде газдата, вујко ми е јавен обвинител и пази кај ке ме стаиш на работно место. Ама за овој газда, барал нешто сосема друго. Барал сосема друго и ги собрал тие сите дипломирани, им барал идеи, како да стигнат од пето-шесто место, бидејќи конкуренцијата била многу јака, да дојдат на прво место. Сите тие директори, сите тие
сменоводители, кажале што кажале, оно као смисло народното, бриго моја преджи на другог. Кога дојде ред на еден дечко, тој последен мохиканец, објаснил, дал идеи, им ги посочил нивните работи и работни задачи и спецификации во тие одредени оделенија, погон и процесот на работата. И на крајот на овој директор, пошто имаме нели 5 минути време, не можеме многу да објаснуваме, на директорот му вели: господине директоре, ако сакате ова да го постигнете, ако сакате ова да го постигнете, ќе ви треба многу време. Меѓутоа, тоа време можете да го скратите со купување. Значи, имаш проблем, не можеш да го реши со пари, тој проблем ќе го реши со многу пари. И втората задача која вие баравте сите нас е да бидеме конкурентни на пазарот и да се одржуваме на таа конкуренција, да ја одржуваме таа конкуренција. Од 15 производи, пардон, битно е за нас 5 производи да ги држиме на прво место. Останатите покрај овие 5 и останатите ќе ни ги купуваат. Ако сте планиране, господине директоре, 5 денари да вложите за маркетинг, јас предлагам да отворите кесето и 25 денари да потрошите за маркетинг. Директорот го прашува: кај си работел и што работиш тука во фабрикава? Дечково му одговара: прашај ме што не сум работел, кај не сум работел. Значи, дечкото работел сегде, бил шутиран од неговите колеги, ама прашувал, истражувал, сейфувал, пипал, пробал, окусувал, значи имаме сосови и такви работи. Сега јас не можам да откријам детали, бидејќи јас бев дел од таа фирма. После 2 недели да скратам приказната, доаѓа писмо од Англија, од овој директор: господине тој, да го наречеме последен мохиканец, направи си тим екипа и почни да раководиш, ти си генерален директор. Сите тие што беа над него, се сега испод него. Бидејќи тој запознавал нови луѓе, стекнувал вештини, прашувал, не се срамел, подклекнувал. Не му беше срам. Ама, како што реков на самиот почеток, Господ му ја даде таа шанса, ја зеде и бујрум, он е сега директор. Ке речете, па диплома? Ја, окей, диплома. И ти имали, сите ти имали дипломи, ама ова е нешто сосема друго. Ајде уште еден пример. Во 70-те, 80-те години се прима во рудници и железарница исто. Работници неквалификувани, полуквалификувани, со текот на времето и искуството стигнале до векаве мајстори. Значи, луѓе кои почна да водат работници, да обучуваат и да целиот тој процес на работа биде на нивни терет. Во една прилика се вработува инженер, директор го викат, влегува во железара недела дена, 10 дена работи со одело, со машна, кобајги дошол на свадба, кум ке би да не, а таму се знае, условите се, мораш да имаш заштитно одело, кацига, заштитни ракавици, така натака. Да скратам приказна, во овој човек за месец дена, додека бил таму, ке направил таква хаварија, што можеле да загинат луѓе. Во една прилика, после некој време, се качува на платформа. Ајде да го наречам брат мој, држи мотка од 4 метри, доле е таа печка кај што се лие железо, 2-3 степени. Човекот ни да праша, ни да се интересира, некако му било оно, ја имам диплома бе, шо ти си таму, не знам што. Брат ми го фаќа за гуша и му ги зима тие, пошто он сегаш искачал со тие нацрти, планови, бла, бла, бла. Му ги зима и му ги фрла у печката, и му вели: прашувај, истражувај, не биди охол, горд, овдека се луѓе, можеме да загинеме, вика. Зашто тоа го правиш, што го правиш? Овие твои важат таму кај што си бил, а тука се други закони. Ти ќе бидеш казнет, вика, 6 месеци по 10% на братот. Братот вели: во ред, ама ти ако не научиш за 6 месеци овој систем на работа, ќе те фрлам ја од тебе у печка. За 3 месеци овој инженер, овој директор, научил работата како оче наш. Значи, се јавувал 2, 12, 7, 9, не знам што, сите цаки. Брат ми вика,
Дори ни ги научи цаките кога можеме да убрзаме работата за да влеземе, имаме таму една дупка и играме јам. Дори тоа го научил. Ама со прашување, со истражување, со подклекнување, за да биде ова како што беше, тоест за да биде ова, што сакам да го кажам, со хепи енд, добар крај, среќен завршеток, директорот ги повикува пред извесно време, некој биле таму и се уште се, некој излегува пензија. Ајдете вие, вика луѓе, дојдете таму, станали, значи, добри пријателја, пред тоа ќе се степале. Брат ми се ја издржа казната 6 месеци под 10%. Му вели, имате ли синови дома? Да, имаме. Па сакат ли да работат? Па сакат да работат. Па зашто не ме прашувате да ги примам на работа, ако се вредни и способни како вас? Братот вика и тој другиот и тој трогат. Па што бе, тој 8 одделение е 2 завршил, па кај? Јас не ве прашав што завршил, дали се вредни и дали сакат да работат како вас? Да, имаме деца. Тој истиот директор, кој ќе бил фрлен во таа печка, ги повикал на разговор, некои родители со синовите се уште во рудници Железара, а некои се во пензија, а и тие што се во пензија, нивните деца се таму, и тој директор им е сега предпоставен. Значи, јас велам вака, не е дека све во дипломата. Дипломи може да се земе, да се ги закачиме на грб и шетај. Ако немаш ти иницијатива, ако не стекнуваш вештини, ако немаш мобилност, ако не прашуваш, ако не истражуваш, као што некој рече, дури сега знам дека ништо не знам, джабе ти е диплом, можеш да се ја закачиш кај сакаш. Фала. Има уште примери, само не знам дали имам време. Ево уште еден пример. Ајде, може уште еден пример. Ајде. Може. Сите го знаете Ферус Мустафов, сите го знаете Владко Стефановски. Вредко, кој од вас еве? Газмен Бериша. Ние, ромската популација, го знаеме. Газмен Бериша е добар виолинист. Во една прилика го замолуваат Ферус Мустафов, некои дипломирани ноталисти, донеси ми човек, ми треба виолинист. Знаејки, т.е. мислејки дека знае Ферус, дека овој Газмен Бериша знае да чита ноти, го повикуваат. Се собира цел оркестар и му стават, како се вика тие? Постојле. Постојле со ноти. Ферус вика, Газмен вика, чаве, а со чијан мангјака ја читанка, мена дженавате читинав. И Ферус го гледа, што збориш, бе, вика, како не знаеш да читаш? Не знам да читам. Настанува една проблематика тука. Да скратам приказнава. Газмен вика на тој шефорт на оркестар. Вика, може ли да те замолам нешто? Пак е она што го реков на самиот почеток. Ако Господ ти дава, никој не може да ти го земе тоа. Вика, дечко, можеш ли тој дел што треба јас да го свирам, ти да ми го свириш? Да слушам ја. Ве го гледа. Сега, тоа ли ке губам време, малце сте ме зафркнали, па сега уште ке ти свирам. Абе, те молам. Еднаш ка свирел, два пати свирел, три пати свирел, Газмен слушал, сейф, копи, пасти у памет, у мозок, што вика, може ли сега сите цел оркестар да промем? Да, вика, окей. Направиле таква музика, што мислам дека не беше слушнато давно. Дури му честитал, тој дечкото, тој шефот на оркестар, на Газмен Бериша, па и со Владко Стефановски има друг случај, ама тоа о том потом. Фала. Ти благодарам, Северджан. Може беше малце подолго од 5 минути. А, може би и подолго. Да. Меѓутоа, Цирко, не се обезхрабрувајќи, ти дадам и тебе време колку... Предолго што мислиш, предолго од 5 минути. Да биде фер. Не. Да биде фер теренот за дебатата, значи, без многу најава, да бите поканел сега да ги спротиставиш твоите аргументи во однос на тоа што Севрджан го кажа дека дипломата е добра, меѓутоа, доколку ти немаш што да понудиш на пазарот на трудот, дипломата можеш само да си ја закачиш на ѕид и ништо повеќе. Што е твојот одговор на Севрджан? Добар ден прво за сите присутни, нека ни е за многу години денот. Во секој случај, со дискусијата на мојот пријател Байрам Севрджан, не да се сложувам, воопшто не се сложувам, во смисол што, еве, од самиот старт ќе кажеме. Не е измислено законски во Република Македонија
сега задолжително, сега разговараме за формално образование, поточно за валидни дипломи. Не зборуваме веќе за основно, тргнуваме од средно. Значи, веќе е подигнато нивото на образованието, дека е задолжително средно образование. Од што? Од тоа што е неформалното преднос има, прво. Значи, треба се знае која секоја држава прави стратегија и ја прави на тој начин што еве сега кај нас во Република Македонија само за нас ќе кажеме дека задолжително е средното образование и валидните дипломи, официјалните дипломи од образовните институции се на прво место секаде од причина што кога ќе конкурирате за некое работно место за воопшто за работа, прво и основно не те прашува мобилност, флексибилност или не. Прво ќе ти бара црно на бело, а тоа е црно на бело во превод кажано, транслација е диплома за завршено образование. Сето тоа другото, што доаѓа на ред за тоа работно место или работна позиција, е само плюс повеќе, што ќе придонесе конкурентноста, шансите за да се избори за тоа работно место, да ти се поголеми. Пак нема, не го негирам толку неформалното, колку што приоритете и самите сме свесни, може тука се да се да блебетаме многу, но дипломата е тоа основно средство или алатка, каде што си ти профилиран за таа, за тоа работно место или за таа работа. Втор момент е тоа што многу образовни институции, баш од овој момент, за таа флексибилност, мобилност, не знам, ораторство, работа со компјутери, сите трендот такове на живењето. Тоа е тоа. Факт е дека современиот начин на живот и самите образовни институции, дали се универзитети, факултети, средно образование, самите иницираат некои неформални елементи во нивното формално образование. Не знам, компјутери, јазици и тие работи што се стекнуваат преку тоа неформално образование. За неформално образование, тие самите се дел од наставната програма на самите тие образовни институции. Дали се средни училишта, зборуваме за факултети, академии и слично. Што се однесува до еден пример, што преска го кажа Кольо, сакам само да му, не да му опонирам, него факт е тоа, го спомна нешто, негов колега, мој другар, исто другари близки, за Газмен Бериша. Никој не го спорува, сега Греота Чуеков не е тука, сега во име него дебатираме, работава е феномен, музички талент, све. Тоа јасно ни е, ромите нас не бива да речеме конкретно од тој аспект за музицирање, пење. Но едно прашање за тебе, Коля. Чуеков е растур со на виолина, праи партали, да речем. Ама нема црно на бело. Е сега, кога би имал црно на бело, а тоа ќе ти го кажам еден пример. Да, чекај, стоп, не знам, не го знам Пагани дали завршу образување. Ова, да речиме Бајса Арифова, ја знаеш ли? Е, сега, да речиме Бајса Арифова, има ли диплома и категоризирана е дека е завршеното обра. Каде е Бајса и што прави Бајса, а каде ти е Газмен и што прави Газмен? Чекај, постам ке... Ја те прашувам, не, вака, сега те прашувам, кај е Бајса и што прави Бајса Арифова во моментов, и каде е Газмен и што прави Газмен во моментов. И едноставно можеме да кажеме дека ете формално и неформално образование. Као пример ќе ти дадам. Тие примери што ги кажа ти за директори, тоа се индивидуални работи. Тоа ти е чиста, можам да го кажам, ете, едноставно, пази, зависи од карактерот на самиот човек. Он може и има диплома, ако е некој егоист, ако е некој така, едноставно некомплетен човек. Не значи дека него направила дипломата. Дипломата е сепак на прво место секој. Сите други се човечки карактери. Дали он ќе признава некој под себе, над себе, или што викаш ти, од Господ е надарен. Окей, ја пример од мене ќе си земам. Еве, ја да речеме, ја работам оваа работа, као што е, ете, новинар условно кажано, ама неам формално образование. Кога би го имал таа формална диплома, дипломиран новинар, ја можда ќе сум постигнал многу повеќе, затоа што тоа било главната кочница, да речеме, што сум до овдека.
Секогаш на прво место било во тоа CV и дипломата. Е, и сега ја имам точно неформални, не знам, лиценци, семинари, дипломи стекнати, ама не се ти од формален карактер. И трета работа, ке ти објаснам ова последно е само, да не одговлечувам, да речеме конкретно, кога во државата наша ќе застанеш и ако ти направиш фолкс лиценца од неформално образование, никоме ништа не си ни одговорен. Ај покушај направи фолкс диплома и да видиш како кривично ќе одговараш. Значи, приоритетот е формалното образование и апсолутно, не викам не, примеси. Мора и убаво е да имаш и неформално образование, но на прво место е формалното образование. Благодар. Фала, Цирко. Сега ќе продолжиме со прашање од публика. А може би подоцна во... Сам сварно провоцира. Ме прашува Бајса каде, каде е ова и каде е тој? У кој контекст ме прашува? Дека е на факултет, дека свири. Каде е Васка Јанковска, Цирко? Каде е Васка Јанковска? Епа, каде? А? Каде? Кај што не ни можеме да сонуваме да одиме јас и ти, Бајса? Каде што не можеше, не можеме да сонуваме, па ни ја, ни ти, девојчето, секоја чест за Бајса. Секоја чест. И сварно, девојчето е топ. Мислиш да, мислам да свириш 2-13 инструменти е нешто сварно, феномен. Ама ти ме прашуваш каде е Бајса. Ето прашувам каде е Васка Јанковска. Добро, што работи Бајса? Па, мислам дека е професор. Гледаш? Е, па да. Е, па може ли Васка да работи како професор? Па не може да, ама може да заработува и заработува 10 пати повеќе од, ако не прашуваш каде. Слушай, ако е за заработување, може се... И купила стан од 250 квадрат у Тупанско поле. Може да, ако... А Бајсан, тешко дека ќе купи со факултетска плата. Ако каде е Бајса, каде е Васка Јанковска? Па примерот само од формално и неформално образование. Тоа се... Даваш ептен големо значење до таа диплома. Ја ти кажам, дипломата е само средство да стигнеш до таа цел. Јас сум си тука директор, што ми е гајле. Дали ќе оправдаш таа диплома? Дали ќе можеш да ја оправдаш? Дали ќе успееш таа диплома? Повели, ајде да не се гледам. Океј, дали има некој прашање или коментар во однос на неформалното наспрема формалното образование или дали има некој индивидуално прашање до било кој од говорниците? Ајде. Дамата има предност. Здраво. Прво да кажам јавно дека сум за позитивниот тим, односно застапувам тезата дека неформалното образование е повреднувано на пазарот на трудот формалното. Секоја чест за негацијскиот тим кој што изнесе некои аргументи, меѓутоа јас би сакала да ве прашам вас, значи нешто. Во услови во Македонија, кога денес дипломата е земена здраво за готово и сите знаеме дека по дефолт некако, секој ќе заврши високо, средно да не правиме па муабет, високо образование, може би постдипломски студии, би сакала вие да се ставите на пазарот на труд од улогата на работодавец. Значи, кога некој ќе ви дојде кандидат кој што има и доста обуки поминато, тренинзи, значи има изградено вештини со помош на неформалното образование, меѓутоа има и диплома формална, и некој кој што има само диплома за завршено високо образование, кој ќе го изберат? Значи, како и вие самите што рековте, едниот има формално образование плюс неформално образование, додека другиот само формално образование. Јас во моето излагање не реков дека го оспорувам неформалното образование. Меѓутоа, сепак, тој едниот член кој што аплицирал има формално образование. И како предуслов, јас прво би го гледала тоа. Ако човекот кој што аплицира има само неформално образование, додека останатиот има формално образование, секако дека ќе го примам на работа формално, оној кој што има формално образование, поради тоа што јас на конкурсот така сум навела дека мене ми треба човек кој што има формално образование, завршено, има диплома.
а не го спорувам неформалното образование. Ја колку што разбрав сега, ако се на исто ниво и со формално образование, да речеме диплома и плюс има и такви неформални образование, нормално дека предност ќе има оно што е со дипломати плюс неформалното образование, доколку се работи за... Што е дополнително. Да, плюс... као дополнително секогаш се иде на таа флексибилност, динамичност. Во CV-то наведуваат секогаш. Нормално, дали сте подготвени да работите и под присила чак. И тоа веќе као не неформално, ама се става во неформално. Карактеристика, едноставно. Еве, например, многу конкурси се со... На некој начин не можат младите да бидат по-конкурентни од останатите, кои што немаат искуство, кои што немаат отидено негде не на пракса, туку да работат 2-3 години онака неформално, па за да имаат одредено искуство. Значи, на некој начин ние младите со тоа сме обесправени поради тоа што тие не го гледаат нашиот капацитет. Може би и да понудиме нешто плюс од останатите кои што веќе имали искуство. И тоа поради тоа го бранам овој став. Можам се, ја. Добар ден на сите. Честитки до Ромаверзита СДА и МОВ за одбележување на ваков начин на светскиот ден на ромите. Ја имам краток коментар, прашање нема да имам. Мислам дека не треба да се направи толку голема дистинција помеѓу формално и неформално, затоа што тоа е склопот едно и друго заедно и на крајот добиваме човек кој што е комплетен за дебатирање, вршење функција на директор и така натак. Ќе кажам само еден пример, во еден дневен вестник прочитав за делот на формално. Вика, ги поддржуваме сите кандидати од УКИМ, само не од ФОН. Зарем ФОН не дава диплома кој што е сертифицирана од државата, нели? Но сепак и тука имаме примери кои што... дело тоа формално образование, таа диплома се зема како валидна, како диплома која што те одразува тебе како капацитет. И еден друг пример, имаме многу често обуки и тренинзи од странци кои што доаѓаат кај нас и една обука кошта 100-200 евра и прашање дали од нас некој присуствувал на такво нешто. Не, затоа што сме навикнати сите тие тренинзи и обуки да ги добиваме без пари, И не толку многу им даваме внимание на тој дел, бидејќи се без пари. А доколку би платили нешто такво и би добиле диплома, не знам, од познат човек кој што држи тренинзи за менеджмент или нешто слично, тогаш таа диплома секој ќе биде многу повреднувана и од тој што има завршено факултет за менеджмент или нешто слично. Така да, сакам да кажам дека едното во другото се прелева и е важно еден човек да е комплетен, да има и формален дел, но и оној неформалниот кој што го спомнувам и дискутираме тука. Фала многу. Може, пак ја? Не може. Може, фала. Би се надоврдал само на Ајо. Тоа формално, таа диплома. Во ред, окей, пак се согласувам. Треба диплома. Да се подсетиме, само ве молам и вие малце мене да ме подсетите. Сега скоро, вака. Имаме многу доктори, не, хирурзи, имаме детски лекари за срце, за ова зона. Да се подсетиме дека преди десетина дена или колко е, Министерството за здравство повика човек од Америка, не? За правење на операција, за бебиња и така натак и така натак. Муабетот ми е, целта ми е... Не, машко беше. Машко беше? Муабетот ми е... Па зарем ние немаме лекари што завршија со дипломи? Па морали американци да викат? Не бе, брат. Се учат, прашуваат, истражуваат, пипаат, чепкаат, отварат, затварат. Значи, тоа според мене не е само да имаш ти диплома. Окей, си стигнал таму, ти си доктор, гинеколог, сите женски кај тебе. Не. Фала. Дали има некој друго прашање? Коментар? Јас би сакал да го опрашам Цирко и воедно и Севрджан, да ни кажа што за нив значело неформалното образование во однос на тоа како им помогнало да стигнат до одредени работи во животот кој што сега се заднив и историја,
меѓутоа и како им помага сега за да во ситуацијата во која нели се наоѓа светската економија ќе си го најде своето место на пазарот на трудот. Пошто на оваа дебата јас сум од онаа страна за формалното образование, не дека него го негирам неформалното апсолутно, едно без друго апсолутно свесни сме сите, знаеме дека е едно со друго поврзано, дека е многу битен момент, но во секој случај за тезата околу формалното образование ја бранам повеќе од причина што знам дека со диплома, со официјално образование може да се стекне повеќе и многу подобри работи. Што се однесува до мене, го кажа и преска примерот со неформалното образование, те јас како повеќе така ни животов со тоа неформално образование, баш кажано се занимавам и работам оваа работа, тоа аспект на неформално посетување на разни семинари, тренинзи, трибини и слично, каде што сме стигнале до разни лиценци, сертификати и така натака, не викам не. Неформалното образование помогна многу. Ти ги раздвижува некако и мозочните вијуги. Се размрдуваш креативно. Апсолутно дека самото неформално образование и самите тие, да речеме, конференции, иницијативи, трибини и слично до едуцирање ти ми пружила можност на дружење, запознавање нови луѓе, ширење на еден нов друг хоризонт поинаков, што може немаше или не сум го стекнал за време на образовниот процес, апсолутно, и дека неформалното образование е многу битен момент, ама не дека ќе ме свртиш против него да зборам, против формалното, него сакам да кажам дека е доста моментот битен, но не најбитен во смисол на формалното образование. Инаку, со ова неформално образование јас сум стигнал до овдека, до кај што сум, а додека да сум имал и формално образование, верувам самиот дека ќе било многу поинаку и многу понапред. Тоа сакам само да го кажам. Одлични примери што, ете, со ова неформално образование сум стигнал до овдека. Макар што ќе споделам еден пример, краток, само нема да го одуговлечувам. Тоа со за Колјо да го подржам. Во смисол, еве еден пример. Повеќето од вас, може овдека што се, знаат што, со што се занимаваме, мислам, со што сме се занимавале и дел од нашите работи што сме ги работеле. На еден прием во АРМ имаше едно списание, не ми текнува се, Теали, не знам кој, славеше 5 години и ни дојде покана кај нас во медиумот да го проследиме. Тој настан, го проследив тој настан со екипа камери, ми доаѓа еден фоторепортер или фотограф и вика, Цирко, извини, само една минута, може ли да направиме еден муабет? Викам, ајде, повели. И он ми вика вака, дој, седи, извини што ти одземам време, имаш работа, не бе, викам, не е проблем. Вика, веруваш ли не дека, вика, една работа ќе ти кажам, дома, ако ти значи нешто, мајка ми ве обожава, екипата заедно што сте, што ги правите тие зезанци, и ако ти значи тоа дека ве обожава, не само ве обожава, него ве цени. И вика, знаеш ли кој ми е мајка? И викам, не знам. Доаденот на македонското актерство, Милица Стојановска, мислам дека се викаше, позната стара актерка е таа, постарата ги. Вика, верува, вика, еден ден, вика, се запрепастив, гледајки, не знам, некои скетчеви што сме правиле со Колјо, вика, ве гледа и плачеше. Викам, луѓето се смеат на тоа, не зашто да плаче. Не сериозно. И она вика, и он не, вика, плачеше од друг аспект. Вика, ве гледаше и плачеше и вика, гледај ги децава, вика, што прават? Замисли си, вика, овие деца да имале потпора, да имале формално образование. Вика, 90% од актерите со дипломи одека во Македонија, требало капа да им симнуваат на нив, но вика, еве, гледаш, кај завршуваат, на кој дел,
Како вика? А гледај, овие вика, е, буквално баш овие зборови, овие се небрусени диаманти. Вика, само тоа им фали еден дел, само вика да ги, да ги избрусат, да, готов производ. Имати талент, имати све, само вика, еде тоа ги кочи, вика, и ако ти представува, вика, ова нешто, викам, благодарам, комплимент е најголем што може од Стојановска милица да добиеш и викам, поздравја мајка ти. Ете, тоа е тоа дело, тоа формално-неформално, како пример. Кољо, Бујро. Фала. Цирко, секоја чест на искреността од тој дечкото. Јас велам вака, да ја имавме ние таа диплома, тоа формално образование, верувај ми дека ќе чекавме до пензија некој да не покани у театар да играме представа некоја. Ама фала му на Господ што имаме ова неформално образование и стигнавме до таму кај што сме стигнали и станавме, ај, маце, да се пофалиме, попопуларни од други, во ред је. Ке кажам само една работа. Дипломата е сварно нешто што се вреднува. Дипломата е сварно нешто што се вреднува. Го имам искусено тоа на себе. Значи, све што сум ги кажал примерите, не сакав и тоа што спомнав, други да именувам, меѓутоа, ете, сега личен пример, имаше еден пример, во првите два филма, хонорарот мој беше многу-многу помал од хонорарот на тие што беа со диплома. Во една прилика, не знаеки јас, значи, пак искуството тука и дипломата, ако може така да се каже, и популярноста, нормално, се завршува првиот дел на снимање, се враќаме после 5-6 месеци. Меѓутоа, муабетот беше што јас тогаш, во тој период, се имав пазарено една цена и останав во втората сезона на иста цена. Меѓутоа, за разлика од тие факултетски образовани актери, сега, во првата сезона кога снимале, имале три пати дупло поголема цена, за во втората сезона побарале 5 пати или 6 пати поголема цена. Сега, дали е тоа до дипломата, дали е тоа до што не сум бил популарен, дали е до тоа што некој изманипулирал или вака или така, углавно, тоа е тоа. Меѓутоа, за понатака, во текот на кариерата, имаше и она, знаеш, малце, кога ти е потопло, уцени. Значи, уцени од смисла, па добро што се замислуваш, бе ти, Тони Михајловски дека си, па бараш оваа цена. Баш так, у наше мало имав таа реплика од еден. Што се замислуваш ти, Тони Михајловски ли си? Не, бе, викам, по-добар сум од него. Аман, бе. Ама ова му го реков кога дознав дека тој продуцентот му требам. Значи, чим... Тогаш дигав чалам. Му требам. Чим продуцентот вика, овој ми треба. Не овој, него ја. Е, чим јас ти требам, ја ќе ти набијам цена. И ја добив таа цена. Ти се дипломираш повише тогаш. Оба, нормално. Нормално. Последното нешто што сакам да го кажам е, дипломата си е диплома, бе, брат, збори што ќе збориш. Се вреднува. Ама пак ќе кажам. И искуството си го прави своје, и другарството, и соработката, и све она што треба да се добие, да се оди напред, не да се тапка во место. Елвис, доста збореше, бе, чека, јас малце. Има прашање? Не, прашање има. Прашање, окей. Здраво. Јас имам коментар. Мислам дека несвесно во целата дебата се занемаруваат сите пропусти кои што ги има формалното образование. Според мене, формалното образование создава роботи. Создава луѓе кои што се штанцаат, излегуваат од тие простории со диплома, која што ги има... Сите ги знаат истите факти. Сите знаат дека... А на квадрат плюс Б на квадрат е еднакво на С на квадрат. Сите знаат дека киселина и база прави сол и вода. Сите знаат кога се одржало крестненско восстание.
некои факти кои што кога ќе отидат да работат не можат да им се најдат, не можат баш да им бидат од полза. И сметам дека двете групи вака разделени, ниту едната, ниту другата не може да функционира, ниту формалното без неформалното, ниту неформалното без формалното образование. Ние во Македонија сметам дека забораваме зошто учиме. Не учиме за да добиеме диплома, туку за да може да се продадеме на пазарот на трудот, колку и да тој збор продадеме звучи капиталистички. И сметам дека и формалното и неформалното образование засебно не ја комплетираат личноста. Исто така во одреден дел сакам да упатам и критика кон власта. Јас сметам дека средното образование не се направи задолжително толку за да го подобри квалитетот на кадрите, колку за да ја пролонгира невработеноста. Или коментар? Нема? Не, стоја забелешките апсолутно. И, а што се однесува до тоа задолжително образование, тоа времето ќе си покаже дали било со тој план или со поинаков план, тоа не можеме, може да си предпоставиме, само но сепак да крајниот ефект кој ќе биде, ја мислам дека е онака според мене, се може ја погрешно перцепирам, во смисло на едно подигање по високо ниво. Нарочето за нас, да речеме, ете, ромите, условно кажано, еден гарант дека ќе се стекнеме со едно, се зборам конкретно за ромите. Верувам. Тоа верувам. Тоа што го кажуваш ти, како штанцан и само... Е така, верувам и во тоа. Не викам не. Но во секој случај... Види вака, во денешниот систем на живот и во денешниот начин на живот, темпо на живот и сите технологијата колку понапредна иде и тира, ние секогаш ќе заостануваме еден чекор поназад од тие некои други обштества што се... Па не сакам да кажам други држави, сега тоа е тоа. И апсолутно секогаш може ќе заостану. Знаеш, има ця на Зезанција, ќе го кажеме, тоа 21.12. која беше 2012. Смак на светот. Така? Која рекла дека ќе дое пропаст? Македонија не треба да се плаши. Ние 100 години касниме, додека дојдеме до таму. Валјда, јас сум последниот со прашање. Се согласувам со предходната говорничка. Всушност, тој впечаток предпоставам дека сите го добивме од она што го дискутиравте. Единствениот јасен заклучок е дека формалното и неформалното образование едноставно одат во пакет и не можат едно без друго. И во официјалниот дел на дебатата, и во неофицијалниот дел во кој што не ги дадовте вашите лични искуства и размислување. Би сакал да ги прашам студентите, затоа што во моментов се единствените представници тука кои што имале можност непосредно да се соочат со придобивките и на формалното и на неформалното образование. Од кое од овие типови на образование до сега лично чувствувате најголем бенефит? Од формалното или од неформалното? Добро е прашањето, искрено. Од формалното или од неформалното? Од формалното, т.е. неформалното ќе почна. Во практична примена, значи? Практична примена, да. Да, ќе се фалиме, мислам, да, јас сум студент, ради престиж, само ќе кажем, да, јас сум прикрајна со студиите. Али од неформалното, и така како гледаме, т.е. може да кажем личен бенефит со тоа што... и да се гледа и од аспект на тоа дека сум ром. Да, се гледа интегрирањето, значи, и како ве помага, значи, на самите нас роми да се интегрираме кон општеството. Со самото, значи, биднување дел од неформалното образование, според моје видување, да кажем, и според моје гледиште.
Да, мислам и многу повеќе работи знам ради тоа што сум поактивен, да кажем, во неформалното образование, повеќе работи, тоест посвесен сум повеќе, не сум, да кажам, ко флегма ради тоа што сум студент. Студент да сум бил понатаму, да не сум бил дел, да кажам, од еден невладени организации, да не сум волонтирал, да не сум бил член од Рома Верзас. Неке знаев доста луѓе што ги знам сега, неке знаев, неке бев свесен на многу работи што се дешаат околу светот. И неке бев сега можди тука да не сум бил дел од Рома Верзитас или да не сум бил дел од некоја друга невладна организација, да сум како член или немаше да имам шанса да упознам луѓе, тоест и да покажам, да ги покажам со така начин позитивните страни на тоа да си ром, не само да си студент и да си како да си државјанин на Македонија. Така да, да, е делот по позитивната страна, да кажем, може да се каже моментално да повеќе бенефицирам тоа ради тоа што сум дел од неформалното образование, но тоа морам да признам ипак е како резултат на тоа што сум студент. Значи, може да се каже значи, на еквилибриум. И да, и не, мислам, на една вага се стави пак. Едното без другото, како што кажеш ти самиот, ево пакет, не може да кажеме дека не може да го нема неформалното без формалното. Така да, тоа е. Па, лично за мене, како и што самиот кажа, значи формалното и неформалното образование, како и да е, треба да одат заедно и да се во пакет, тоа е како на некој начин како една сложувалка, значи едно делче ако фали не е целосна сложувалката. Лично за мене може би има некои предмети кои што се стручни, кои што само во формално образование се изучуваат и се потребни, поради тој формалното образование е битно. Од друга страна па вештините, тимскиот дух, самата самодоверба, работата, ете. Јас, доколку се споредам, кога идев само во средно училиште, кога почнав да посетувам обуки, семинари, па и дури курсевите по странски јазици, и кога дојдов во Рома Верзитас, значи, сега сум поинаква личност во однос на знаењето, на вештините, на начинот на кој што комуницирам, начинот на кој што работам. Не велам дека самата личност не допринесува до тоа, меѓутоа формалното и неформалното образование како и да е треба да бидат во пакет секогаш, затоа што така секако сме поконкурентни на пазарот на трудот, како што рече и колешката. Кога ќе отидеш негде каде аплицираш, не ти бараат само диплома, они може да те вработат само заради диплома, меѓутоа континуитет нема да останеш на работа ти ако не знаеш како тоа да го изработиш. Значи, самото неформално образование многу-многу придонесува за дообразување и на некој начин додаток на она што си го научил. И може би во самото неформално образование можеш да се спознаеш себе си и да кажеш не, мене тоа не ми интересира и креативноста повеќе работи и да се пренасочиш кон некоја друга област и да работиш нешто друго што тебе усвари те прави задоволен. Ако има уште некое прашање, кратко, затоа што и времето веќе ни превршува предвидено за дебатата, да го прашаме, ако не, ќе може да привршуваме со настанот. Некое прашање? Нема? Ја само би ве замолил кратко, пошто е денеска светскиот ден на ромите, која би била вашата порака кон младите роми во однос на образованието? Може сите, да. Ајде дамата прва. Јас се надевам дека јас сум оптимист дека понатаму не само јас, Селвис и останатите, туку ќе имаме и тродупло и четродупло повеќе не само студенти, туку и дипломирани и магистри и доктори кои што на некој начин ќе сменат сликата за нас, ромите, и ќе ги срушат тие стереотипи и предрасуди.
се надевам дека на некој начин дискриминацијата која што со која што се соочуваме ќе биде малце поблага, затоа што тоа е процес кој што треба долгорочно да се, на кој што треба долгорочно да се работи за тоа да се смени. И јас верувам и знам дека другата година кога ќе го празнуваме празникот, ќе имаме нешто ново, нешто со кое што дефинитивно стереотипите и предрасудите ќе се срушат, затоа што тоа ни е единствена пречка кон нашиот развој и ние не е само што, еве конкретно за пазарот на трудот, не само што треба да се соочуваме со општата состојба во Македонија и невработеността, туку треба да се соочиме и со стереотипите и предрасудите на работодавачите кон нас. Па еве, што се однесува до пораката во врска со овој ден, до ромите и за образованието. Сакав да го кажам тоа дека убаво е фатено темпото на веќе подигната свест за образование, нарочето една инстанца погоре од средното нарочето, значи што повеќе студенти, што повеќе факултетски образовани роми, што повеќе интелектуалци, помалку стереотипи, помалку дискриминација и помалку во тоа што не дека ќе сме пообразовани и за да можеме ете да им докажеме на другите, него самиот факт дека кога идеме на факултет се образуваме, значи студираме, ти се мешаш, сакаш некеш со секакви други национални етнички заедници и секогаш во тоа заедно учење, дружење, послем учењето, се надминува тие бариери, они ке те осознаат повеќе за твојата култура, менталитет, традиција, а воедно и самите роми ке осознаат повеќе за другите култури, менталитет и традиции. Секој од секого поприма по нешто, така да кога повеќе знае за мене, повеќе ке ме цени, повеќе знам за него, повеќе ке го ценам, повеќе знаеме за тие другите, повеќе ќе ги цениме и обратно пропорционално. Значи, образованието, не сега ќе парафразирам некои кампањи сила мок, него навистина треба да се сконцентрираме кон тоа и дај Боже 2014 за овој ден да дојдеме до статистички податок, барем ако не 5% повеќе ромски студенти да има. Елвис и Севрджан. Добро, ајто. Па да, мислам, и те како ќе се покаже, мислам, до година, ако тај Боже да биде, како што кажа Фики, Фикрија, тоа е с другарка ми. Да, да се зголеми процентот. Тука има неколку души што ги знам, што ќе бидат до година студенти. Тука се во преналож, да кажеме. Многу нормално дека да, се залагаме против дискриминацијата, така наречени активисти сме, да. Тешко е да се кршат тие така наречени дискриминации, т.е. дискриминацијата да се скрши, да се скрши зидот на дискриминацијата, предрасуди и не знам така натаму. Дискриминацијата според мене секад ќе ја биде, ќе ја има, не може тоа да се искорени, но никој случај според мене нема да се искорени стереотипите, но тука сме ние, да кажаме со тој така наречен невладин свет и ред други работи, тие неформалности, за се смали тоа. За да до година да се кажеме, да, мора да се признаеме дека и ние ромите в Македонија, за разлика од други држави, вау, живееме, затоа што да живееме некоја Бугарија или Србија или не знам, Романија или Чехословачка, или тоа е Словакија и Чешка, каде што и те како сме на најголемо дно на општеството таму, и те како не смееш, мислам, таму и срам, им е срам ради тоа што се тоа, т.е. и срав им ради дискриминацијата, тука сме во некој многу подобро место, мислам. Боли од нив, иако би можел да е и подобро. И затоа ние тука се залагаме да покажуваме дека да, ја и Фикрија и други студенти тука што се, да покажуваме дека има примери да бидеме за општество, кажаме.
И да, и понатаму најверојатно до годините, како сигурен сум дека ќе биде другаче. Каде што ќе има, како што кажа Чичко, цирко, поголема бројка. Па ако не пет, барем три да е, да кажеме. Тоа е од мене. Тако? Да. Епа вака, кажа ни се доста работи, значи, од Фикри и од цирко. Еви Елвис. Нема што да додадам, освен една работа. Ситуацијата на еден народ не може никој многу да му ја смени, ако тој народ сам не се потруди да се ја смени. Значи, све зависи од нас. Да не кривиме Јанко, Петко, Станко, Асан, Гуци, Гага, Долче, Кабана. Ние да се потрудиме самите, да си ги подобриме односите, работите, тоа што ни смета полека, полека да си го стануваме. И мислам дека корак по корак некаде ќе стигнеме. Фала. Ви благодарам за дебатата. Ви благодарам на, на сите присутни што бевте тука. Само да, да ви кажам дека ве покануваме сега доле на мал коктел и може да продолжи нели дискусијата и прашањата доколку ги имате кон, кон некој од панелистите. А да не заборам и само да ја подсетам дека вечер во 7:30 ќе има проекција на филмот Ромите во НОП, чишто автор е Цирко. Фала уште еднаш и поздрав!